Педијаторот во пензија и хроничар на Струга, Климент Матовски, со носталгија се сеќава на градот од неговата младост. Вели дека неговиот роден град нема зачувано речиси ништо автентично од историјата и традицијата. Дали како Струга нема друга? Сега, она Струга што јас ја сакав и сите ја сакавме, веќе не постои. Ние, барем старите стружани, чувствуваме дека и Стружани и Струга изгубиле душа. Ликот на градот е особено изменет во последните 30 години, откако еснафот го нагазија локални шерифи и моќници. Доктор Рамис Мерко на последните локални избори во 2017 година по трет пат ја доби довербата од Стружани. Граѓаните ме внесоа во политика, иако општината не е политика. Градоначалникот може да биде само менаџер, а никако политичар, затоа што нема политика. Граѓаните го гласаат, а поддршка и логистика добива од неговата партија ДУИ. За себе вели дека е одличен менаџер на општината и од истите одлуки ги носи заедно со советниците. Ние досега како советничка група имаме пратено, значи не можам да опишам колку представки, жалби, тужби, чак по и кривични пријави, меѓутоа нема слух од ниедна институција. Вашите колеги од Советот ве обвинуваат они од опозиција дека сте лош менаџер, дека сте своеглав и дека не ги почитувате одлуките на Советот. Треба да сме свесни дека опозицијата секогаш ќе каже дека не е добро. Секогаш ќе критикува, секогаш ќе напаѓа, затоа што сака власт. Најмногу советници во Советот на Струга има Алијанса на албанците, кои се вкупно 8. Заедно со ВМРО ДПМН и Движењето Беса, тоа се 13 советници кои се опозиција. Градоначалникот Мерко сепак успева да протурка многу од своите одлуки и покрај тоа што коалицијата ДУИ и СДСМ имаат по 6 советници или вкупно 12. Двајца, иако се декларираат како независни советници, едниот одцепен е од ДУИ, другиот е од Социјалистичката партија. Тие најчесто гласаат за одлуките на позицијата и Мерко. Колку успевате да бидете коректор на одлуките на градоначалникот со оглед дека еве вашите колеги од ВМРО се пожалија дека на моменти служат како декор, бидејќи градоначалникот своеволно се спроведува некој? Да, тоа е вистина, тоа е за жално. Значи, има одлуки што тој сам ги зема, што ние како опозиција тешко можеме да се спротивставиме, затоа што во демокрација е бројките. Еден таков случај е дозволата за изградба на отворени покриени спортски игралишта покрај самиот брег на езерото. Советот на општината во 2015 во време кога градоначалник беше Зијадин Села, донел одлука за изградба на овој спортски комплекс на површина од 1500 метри квадратни. Потребно било да се јави приватен инвеститор кој би ги изградил објектите. Планот почнува да се реализира во мандатот на Мерко, кога во јули минатата година фирмата New Vision од Охрид поднесува програма и геодетски елаборат, кои предвидуваат изградба на спортски игралишта и гардероби. Документите добиваат потписи од градоначалникот Мерко, но планот на хартија не се спроведува и на теренот. Наместо одбојка на плажа и спортски терени, на локацијата има ресторан за веселби. Како е можно да добиам дозвола да градам едно нешто, а да изградам друго и никому ништо? Само вака да ви кажеме дека е издадено одобрение во приватна собственост, не во државна собственост. Значи не е концесија, него градба во приватна собственост, со тоа што тоа е спортски центар и рекреација. Спортистите нема да пијат, нема да јадат. Што после кога нема спорт? Зошто да не се користи за друга намена? Сега во летно време ќе тренираат во природа, ќе јадат и ќе пијат во објект. И сакате да кажете дека ова е законски? Ја мислам и то многу законски. Со објектот стопанисува фирмата Аморе 6 од Струга. И ние како и спортистите на Мерко се освеживме со еден пијалок и побаравме собственикот на ресторанот Аполонија да го прашаме како наместо спортски комплекс изникна ресторан за веселби. Кога се представивме, газдата нељубезно ни рече: "Оставете ме намира, прашајте во општината." Цела Струга знае дека ресторанот работи на локација која е наменета за спортски објекти,
но ни инспекцијските служби, ниту советниците не може да го спречат самоволието. Меѓутоа, се изгради тоа што се изгради и ден денес тврдат дека тоа внатре е игралиште, што сите можеме да видиме дека е за свадби конкретно, а не е за спортски игралиште и организирање на спорт и рекреација. Ако собственикот некогаш реши да го пренамени објектот, локалната власт ќе го разгледа барањето. За сега, според Мирко, се е чисто и законски. Ако има еден монтажен објект, гледате тврда градба, тука нема воопшто тврда градба. Како, зошто да не се издава? Каде да има инвеститори, да им дајме уште 10, уште 20. Гостите во Струга и Огрид доаѓаат за езерото. Зошто не одат во другите градови каде нема езеро? Ама па тогаш не требало да биде. Ајде бе, еден месец е. Ама не требало и дозволете да биде тогаш нека биде за ресторан, веселби и свадби, не за повеќе наменски. Ако побара пренамена, ќе го разгледаме и ќе му дадеме. Тоа не го забранува тој во тој спортски центар да не... Ама нема спортски центар, тоа е проблемот. Зашто ние во спортските објекти не правиме митинзи? Не пишува во дозволата само за фудбал или ракомет и да не може митинзи да се држат. Кај си да држиме? Тоа е, мислам дека во наводници, глупо прашање. Ја ви се чудам на одговорот. Тоа е спротивно на законот, а вие тоа го штитите. Дуж целото крајбрежје во градот од Еврохотел до Аквариус нема плажа која не е запоседната. Поставени се лежалки, шанкови, а има и цврсти градби од кафулиња. За ниту една од плажите нема концесија за работа, освен за оние кои се наоѓаат пред хотелите и кои имаат склучено договори со непосредна спогодба. Останатите работат на диво, велат за Ирел од Министерството за транспорт и врски. Мерко го тврди спротивното. Тој не само што вели дека нема диви плажи, туку според него тие не постојат. А колку концесионери има? Ево ќе ви кажам, се уште 4 или 5 концесии стари и ако се јават уште 2 или 3 нови концесионери. Што воопшто не е никаков проблем. Ама воопшто иш. Што мислите дека 12 месеци има туризам? Па ние го правиме толку проблеми со издавање на концесии? Па не е тоа дали колку има, туку да се работи според согласно законот? Да, согласно законот, али овде се прави политика. 2018 година Охрид отвори тендер, ги издаде концесиите, има сигурно над 30, па никој ни пола збор не кажа за тие концесии. Последните договори за концесија на плажите биле доделени во 2011 година, а истичени се во 2015. Од тогаш не само во Струга, туку во целата држава, во Охрид, Дојран, Преспа, за ниту една плажа нема дозвола за работа. Општините не распишуваат нов оглас. Министерството за транспорт со месеци подготвува нов закон за да им ги одземе ингеренциите на локалните власти. Но и оваа сезона хаосот со концесиите ќе остане нерешен. Пред неколку месеци на седница на Советот Мерко поднел иницијатива за легализација и изградба на 37 плажи во Струга, но не добил согласност од советниците. Постоеше реален проблем во смисла на заштитата на Охридското езеро од планот кој што беше понуден од страна на општинската администрација за доделување на плажите и бројот на плажите, и во овој период таа состојба е, да речем, статус кво. Но сепак во Струга, наместо закон за градба, важи Мерков закон. Контрадикторно вие што велите дека до 2018 плакеле, кога од Министерството велат дека последните договори се во 2015. Сега ја тоа што ви кажам е точно. Ке ги прашате тие што ви кажуваат нешто друго. Али ова што го кажувам сигурно е јавно и на тоа нема откажување. Мислам дека ова што ви го кажувам е точно. Сега немојте да ме ставите во заблуда кој што рекол. Кавански муабети има колку сакаш.
Ова што го велам јас е точно. Рами Смерко планира во наредниот период од Министерството за транспорт да побара дозвола за изградба на уште 10 нови хотели, затоа што сегашниот капацитет не бил доволен за сите туристи кои сакаат да летуваат во градот. Прашањето што останува е како и кој ќе гради, од и цената на безредието кое со децении се одвива на Охридско-Струшкото крајбрежје го доведе под знак прашалник опстанокот на оваа светска природна и културна реткост, систематски уништувана од добро поврзани инвеститори и партиски локални шерифи.